Николче Мариновски, кандидат за советник од советничката листа на СДСМ за Прилеп, е денешен наш гостин во рамките на радиото што се гледа. Добар ден, добре ни дојдовте во програмата на Радио Пела. Добар ден, благодарам на поканата, поздрав до вашите гледачи и до вашите слушатели. Вие доаѓате од бизнис секторот, вашето семејство долго време се бави со конфекционерство, една од трудоинтензивните гранки, каде што може да се вработат голем број на луѓе, и токму тоа ми е прашањето, има ли добра бизнис клима во Прилеп? Што недостига за подобро функционирање на бизнисот во Прилеп, особено еве во овој дел во конфекционерството, бидејќи според моите сознанија има некаде околу над 50 фирми кои што се занимаваат со ова гранка, каде што се вработени може би околу 2000 луѓе, бидејќи изискува самата гранка и самата дејност изискува да прима што повеќе работници. Прашањето ми е, ако вие бидете советник, како би придонеле за подобра бизнис клима во Прилеп, што секако проекти се појавуваат во програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, предводена од кандидатот за градоначалник господинот Горан Сугарски. Економската програма во нашата, економските проекти во нашата програма се најразлични, има повеќе, има во делот на поддршка на стопанството, има во делот на поддршка на туризмот. Јас ќе започнам како јас се вклучив во оваа работа, за да добие еден тек разговорот. Значи, при нашата фирма е членка на Стопанската комора по долг период, на Регионалната Стопанска комора и на состаноците на управните одбори. Многу пати ние како членки ги дискутиравме проблемите кои со кои стопанствениците се затекнати текот на своето работење, не само од локален аспект, туку и од централен аспект, државни проблеми. Многу пати доставувавме дописи, барања, било тоа да е до локалната самоуправа, било тоа да е до владата на Република Македонија, за одредени проблеми и прашања кои нас не тиштат во бизнисот, во тековното работење. И многу пати наидувавме на затворени врати или на покасни решенија, кои решенија не би можеле да се спроведат во моментот од како биле спроведени, значи не биле инстант решенија, туку биле некои одложени решенија. Сугарски, кога беше официјално предложен од страна на Социјалдемократскиот сојуз како кандидат за градоначалник, ме повика на разговор и разговаравме во врска со овие проблеми и општо јас ги начнав сите точки на кои претежно се разговара на Стопанската комора. Наредниот ден тој ме повика и ми предложи да еден од нас стопанствениците биде на неговата листа, односно да бидам јас, и сите овие проблеми заедно со него однатре од советот да ги решаваме, да го советуваме на дневна основа, да го решаваме проблемите на бизнисмените, за да бидеме побрзи и поефикасни. Нашата економска програма опфаќа повеќе работи, значи опфаќа најпрвин измена во мислам носење на нови детални урбанистички планови кои би биле и нов генерален урбанистички план, бидејќи постоечкиот завршува во 2023 година, но онај за кој ние разговараме помеѓу нас е дека тој во 2023 година генерален урбанистички план е тесен и не е развоен и сметаме дека треба да биде со зголемен градежен опфат и да се пружи на стопанствениците можност и простор да ги развиват своите бизнеси баш во тие нови простори, нови капацитети кои би се створиле по да речем со новиот генерален урбанистички план, потоа да се донесат нови детални урбанистички планови за постоечките економски зони, за постоечките локации и места каде што се сместени фирмите, за да се развива економијата. Да, секако ќе зборуваме и за индустријските зони, бидејќи потекнувате од бизнисот, велам, сте член на Регионалната стопанска комора, ги познавате проблемите на бизнисот. Секој град, Мариновски, живее со свој посебен ритам.
Има различни барања, различни потреби, различна, би рекла, геостратегија има и геополитичка стратегија има секој град. Скопје и Прилеп не се исто. Ние сите живееме на вистина во иста држава, сме дел од едно семејство и ја сочинуваме државата, но сите градови имаат и различни потреби и различни барања. Иако мислиме дека е генерално за сите исто, но Охрид и Прилеп имаат разлика. Охрид, ако го развива туризмот, Прилеп сигурно дека има некакви други стратегии и можности за да може да се развива, економски да се развива. Прашањето ми е, каква е стратегијата за развој на Прилеп? На што вие како бизнисмен, например, би ставиле акцент како прво? Јас најправин лично, че зборувам од моја гледна точка, најправин би створил услови да моменталните стопански субјекти кои работат во Прилеп, можат да се развиваат. Она што го зборувате во делот на туризмот, во нашата програма е предвидено, или во програмата на Сугарески, е предвидено да се стави акцент на руралниот развој. Односно, да ставим акцент на Мариовскиот крај, да се акцентираат манастирите, да се акцентира природата, да се организира тој свет таму да може се повеќе и повеќе туристи за рурален развој да дојдат. Исто така, планирано ние да збогатиме културната програма на градот, на тој начин да привлечиме уште повеќе туристи, нешто како што беше и пиво фестот, кој за жал во овие две години не се одржува, нешто како што беше Прилепско лето, театарските игри и така натаму. И на тој начин да привлечиме, да опфатиме повеќе гранки. Економските стопанствениците бараат брзи, ефикасни решенија, бараат брза, ефикасна администрација, бараат веднаш да се решаваат нивните проблеми, за да можат да ги фаќаат трендовите во светот, тековите. Значи, развојот во светот оди со експресно брза динамика и ние со вака постоечки рокови кои ги имаме или одговори кои ги даваме на стопанството, сме премногу спори. Зато стопанството бара и притиска да имаме брза, ефикасна администрација која ќе одговара и која ќе биде адаптирана на потребите на стопанството. Тука е социјалниот дел. Во овој дел каде што се културниот, во тој поглед од таа културна програма би се развивала старата чаршија, би се развивала угостителските објекти, хотелските објекти и така натаму. Значи, ќе има можност да заживее Прилепската чаршија, ќе има можност да заживее во наводници и селото, односно населените места, и еве Мариово да заживее, бидејќи навистина представува еколошка здрава чиста животна средина во која што може да пружи многу за развојот на еве руралниот туризам, за развојот на алтернативни спортови и така натаму. Верувам дека ќе има добра можност ако вие го добиете гласот на граѓаните. Но ја спомнавте администрацијата дека треба да биде поефикасна и брза. Прашањето ми е што треба покрај тоа да се менува на старт. Дали е потребна подобра патна инфраструктура за подобри решенија, подобра комуникација на бизнисмените од град во град, од Скопје во Прилеп, бизнис партнери од земјата и странство? Дали треба почести контакти со странските дипломати, со меѓународната заедница, за да може да дојдат странски инвестиции тука во Прилеп? Дали е потребно користење на европски фондови? Дали е потребен поголем слух во комуникација со граѓаните, кога станува збор за бизнис климата и можноста да се менува нешто во тој дел? Какви се вашите проекти, какви се вашите сознанија, какви се вашите видувања? Пак ве прашувам како бизнисмен, без оглед што сте кандидат на советничката листа на СДСМ, бидејќи вие во суштината и во темелот го знаете бизнисот, велам, пак ќе повторам, веќе 30 години како фамилија ја имате една од најтешките, би рекле, индустрии, тоа е конфекцијата, и верувам дека
често сте се срекнувале со одредени тешкоти, проблеми, падови, развој и така натаму, па можете да ми дадете одговор. Што е она што треба прво на старт да се менува, освен овие административни, брза администрација, поефикасна администрација во секој поглед, не само во локалната власт, не само во зградата на локалната самоуправа, верувам дека и во јавните комунални предпријатија, кои што треба да чистат, да уредуваат, инфраструктурно да доградуваат и така натаму. Што е она што сметате вие како бизнисмен на старт треба да се направи? Во делот на патната инфраструктура, која е пристапна до градот, и самите знаете дека локалната власт нема некоја надлежност. Но, локалната власт има можност да иницира одредени проблеми и да ги, во соработка со Министерството за транспорт и врски, ги решава нашите проблеми. Например, многу пати прилепчани зборуваат за камионите кои врват низ центарот на градот и такви проблеми. Првично по мене треба да оние магистрални или регионални патишта кои врват низ централното градско подрачје или низ градот Прилеп да се декласифицираат со новите детални урбанистички планови, со новиот генерален урбанистички план и со некоја соработка на, со заедно со Министерството за транспорт и врски да се проектираат и изведат во некоја блиска една или на подолг рок, не знам, да се изведат некои обиколници околу градот каде што овие тешки товарни возила нема да уништуваат патната инфраструктура која се најдува во централното градско подрачје или било како. На тој принцип, со декласификација на тие патишта, тогаш ќе може да се и подруго и поплански да се развива Прилеп. Ние во моментов сме сведоци дека регионални патишта ни врват покрај самите наши фабрики, покрај самите наши згради. Таква улица е Марксова, мислам дека беше магистрален пат, таква Александар Македонски, булеварот Гоце Делчев исто така се води во одредени делови како магистрален пат према Македонски брод и Кичево, така да за нив важат различни урбанистички правила за магистралните патишта и тие генерално магистралните патишта се водат под надлежност на Министерството за транспорт и врски. И интервенциите на тие патишта се во согласност или во соработка со Министерството за транспорт и врски, на доколку да класифицираме тие патни, на тие патни правци, сметам и се предвидат обиколници, сметам дека тогаш градот може подруго да се развива. Во делот на соработката со странски дипломати, во секој случај, јас тука ја гледам и предноста на нашиот кандидат Сугарески. Сугарески доаѓа од централната власт, соработката му е одлична, врвна му е со премиерот и министрите, така да сметам дека со неговата заложба или со условно неговото добивање на ова, на овие избори, Прилеп веднаш ќе биде вклучен во, во погон, да речам, за, за решавање на проблемите на прилепчани. Во секој случај тука, кога Сугарески доста добро ги познава, барем низ оние разговори кои ние сме разговарале, доста добро ги познава фондовите, има соработка со дипломати, има соработка со ЕУ представници, така да сметам дека тука ќе имаме чекор понапред за градот, ќе биде доколку Сугарески биде избран. На средина сме на изборнава кампања. Вие во тимот на Сугарески посетувавте стопанственици и што е она што најмногу тие забележуваат, што сигнализираат, без оглед од која дејност доаѓаат? Што имаат вака како забелешка најмногу, што сакаат, например, да се реши? Покрај она што веќе го спомнав, значи, поголемите правни лица имаат проблем со нивниот развој во смисла на носење на детални урбанистички планови побрзо, поефикасно или веднаш. Исто така имаат проблеми со работната сила. Моментално, како што се распоредени образовните профили во нашиот град, нашите средни училишта не продуцираат кадри кои се одветствуваат заедно на, на стопанството кое го имаме денес. Од таа насока тргнуваме и сметаме дека со Сугарески заедно ќе можеме да иницираме средби со Министерството за образование, со директорите на, на основните и средните училишта и да, и во секој случај, во соработка со Стопанската комора, да пробаме да иницираме промена на профилите кои се образуваат во Прилеп.
профилиш му сте потребна стопанството, да, се разбира. Да, во секој случај. Да. Ние имаме, например, имам споменато веќе еднаш, имаме профили економисти, преголем број. Имаме преголем број на правници. И тие во овој момент сметам дека не можат да си најдат соодветни места со согласно профилите и барат она што можат да го најдат за работа. Исто така, еве, например, имаме угостителите премногу се жалат дека не можат да најдат соодветни келнери и тука се мешаат и профилите и во угостителството. Да можете да видите вие економист кој работи како келнер, зошто? Затоа што не може да си го ствари да најди работа соодветно на неговото образование. Затоа сметаме дека најпрво треба да адаптираме профилите. Доколку Министерството за образование излези во пресред и кажи дека може да се менуваат, да бидат адаптирани на она што се бара моментално на пазарот. Ние, например, како Стопанска комора, сите имаме, стопанствениците во комората, сите имаме дајано огласи, еве, например, конкретно во нашата фирма имаме дајано огласи за текстилни работници, не само ние, сите текстилни фирми имат, и никој не пристапува кон нив. Зошто? Затоа што образовниот процес дава 30 толку е 30-тина деца, кои што учат годишно, текстилно, така. Да, и секој нонстоп то се намалува, а тие не се ни доволно да го следат развојот на една компанија годишно, бидејќи луѓето застаруваат, одат во пензија, а младите не можат да се вклучат. На тој начин таквите гранки, како и текстилната гранка, полека и полека ќе ги снемува и ќе остануваат некои нови. И тоа е добро, треба да има динамика, треба да има промена према западот. Не е лошо да се инвестира во профили како што се IT технологијата, бидејќи како што гледаме се веќе на IT, дури во нашиот дел кај текстилот, веќе се повеќе и повеќе се оди на роботика, се заменува човечкиот фактор, се оди на развој. И сметам дека на тој начин првично можеме некако да отпочнеме да младите и подостанат во Прилеп, да си најдат овдека место на живење. Сметам дека тие никој не сака да си го напушти местото на живење, да биде принуден да го напушти местото на живење од ваков аспект, од економски причини. Така да од тука почнувам, сметам дека ќе почнеме да стартуваме и да иницираме одредена промена. Како ја оценувате моменталната стратегија на локалниот економски развој на Прилеп? Во општина Прилеп функционира одделението за локален економски развој. Колку е тоа, ве прашувам пак повторно како бизнисмен, имате ли сознание колку е тоа ефикасно, функционално за стопанствениците? Дали може или е потребно нешто друго да се формира за да може на вистина економијата, бизнисот, за најчиството да бидат поефикасни од она што се денес? Тој сектор за локален економски развој во општината, за жал, откако започна ковид кризата во последниве две години, сметам дека не работи како што треба. Причините верувам дека се ковид кризата и дека најпрвин на прв план е ставено здравјето не само на вработените, туку и здравјето општо на популацијата, на народот во Прилеп. Ние во нашата програма и нашата намера заедно со Сугарески е повторно да го оживееме и да го оформиме економскиот совет. Економскиот совет на градот во кој ќе членуваат успешните фирми, ќе членуваат професори од економскиот факултет кои ја изучуваат оваа проблематика, ќе има представници на занаетчиите внатре, нема да бидат бирани по партиски клучови за да аминуваат се што кажува градоначалникот, туку напротив, да го форсираат, да го притискаат, да од сите тие прашања или програми или ветувања кои ги даваме во текот на кампањите се реализираат со брза динамика. Сметам дека ќе успееме во нештото и сметам дека за многу брзо време, затоа што то би требало да биде мојата обврска, барем онака како што имаме планирано со Сугарески, а уверен сум дека ќе победи овие избори, да брзо влеземе во овој процес, бидејќи Прилеп веќе затајува по многу прашања. Значи, да спои на она што е образование, едукација со стопанството во секој случај, и тоа со високото образование што навистина е многу клучно заради да имаме квалитетни идеи и квалитетни резултати во нештото. Што е со развојот на индустријските зони во Прилеп?
Обштината, се разбира, немаше надлежност на зоната, на ТИРС зоната, но како и да е, имаме оформено неколку индустријски зони. Едната зона е во Металец, која што има одредени фирми, прилепски фирми, што искрено е позитивна приказна, исто да, како и ТИРСот, што е позитивна приказна. Имавме една индустријска зона која што е во близина на сточниот пазар, но никогаш не профункционира, чинам и една наспроти тутунски комбинат Жито Прилеп, така нешто, ако се сеќавам добро, но небитно. Можат ли овие индустријски зони да ни донесат нови инвестиции? Може ли да имаме нови вработувања, квалитетни вработувања со повисоки плати и повисоки стандарди за населението? Бидејќи во суштина сметам дека луѓето ја напуштаат ова земја заради и не само заради ниските плати, иако тоа е првично, бидејќи секој сака да има подобар животен стандард и да може да ужива во животот и да си ги дозволи сите своји потреби. Кошничката, синдикалната кошничка тврди дека со две просечни плати не може да живее едно македонско семејство. Да, како и да е. Како ви во тој дел, бидејќи велам, се покажа како успешни приказни овие индустријски зони во кои што вработуваат поголем број луѓе, а и се добре дојдени за стопанствениците, но општината може да делува во изградба на инфраструктура, водовод, да, канализација. Точно, има, општината во тој дел може и исто така може да субвенционира општината во индустријските зони или оние индустријски зони каде што општината ги планира во делот на комуналите, да ги мотивира да се инвестира во тој дел. Тоа е дел од она што со насењето на новиот генерален урбанистички план мислиме дека е планско развивање на градот. Да не ни се случува да имаме ние загадувачка индустрија во централно градско подрачје или во градско подрачје, сето тоа да се биде на своето место. Ќе започнам таксативно во делот на индустријските зони. Прилеп 1 зоната е успешна приказна, неколку фирми таму веќе ги воспоставија своите производствени капацитети, веќе работат. Мислам дека целосно е исполнета. Во делот на инфраструктурата генерално е прикрај работата, некои улици не се доасфалтирани, барем она што јас лично го знам. Не знам точно да не зборувам нешто што точно не знам, али сметам дека не е нешто што бара некој захтева нешто, не знам, големи финансиски средства. Во делот на индустријската зона Прилеп 2 околу Сточен пазар, таа беше планирана. Таму, колку што знам, се одржа лицитација, се купуваја одредени парцели, причината зошто не, ниту една од нив не се реализира инвестиција, тие беа претежно за мали, за најчиски или мали правни субјекти, предпријатија, магазински простори, такво нешто за тука да се развиваат. Причината не ја знам, се надевам дека ќе имаме можноста, доколку ги добиваме овие избори и мнозинството, да ги разгледаме тие проблеми. Ова што ја спомнавте околу Жито Прилеп, то на природен пат се створи индустријска зона таму, то не беше планирана. Имаше намера, мислам дека некој од претходните гноначалници тоа да го направи како индустријска зона, но има премногу земјоделски посеви и не знам тука како е имотноправните односи како завршија, и за таму се надаваме дека, бидејќи гледаме дека се повеќе и повеќе инвестиции одат во тој правец, на тој патен правец, сметам дека тука ќе можеме да видиме како да интервенираме и да му го олесниме работењето на тие правни субјекти. Е сега на неприроден начин се створи и други две како индустријски зони, можем да кажем. Тоа е поранешната фабрика Билјана. Таа со самата раскрчмување и самата приватизација на одредени погони, моментално, колку што е мојата информација, во Билјана има 32 фабрики, фабрични на мали и средни предпријатија кои работат баш таму, и тоа е наведено во нашата програма. Ние имаме намера таа инфраструктура таму најбрзо, во брз можен рок, во зависност како што одат роковите, се разбира, да донесеме нов детален урбанистички план и да му овозможиме развој на тие правни субјекти кои моментално работат во Билјана. А истото се случува и со Партизанка. Исто така, поранешна Партизанка и Современ дом. Тука има приватизација на одредени погони и се веќе има тука некаде 20 на фирми кои во моментот работат.
При една од посетите, како што напоменавте, при една од посетите, баш беше тоа во Современ дом, една од компаниите ни не извести дека во моментов имат голема потреба за носење од детален урбанистички план. Зошто? Затоа што тие веќе производствениот погон до нив го купиле, магазинот го купиле и сега во моментов сакат да вработат 200 луѓе веднаш, бидејќи треба да искористат предноста која имаат во однос на Кина во делот со ковид кризата кој се случи. Добиле одредена предност, едни ги произведуваат едни од најквалитетните производи во Европа, и а ние за жал немаме детален урбанистички план за нив за да му ја предвидиме или да му адаптираме развојот на према тоа. Исто така во делот на одводната мрежа се пожалија во Современ дом од нивните соседи. Сметам дека таму во тие две места треба во најбрз можен рок да реагираме и да му овозможиме развој на овие две така наречени индустријски зони, бидејќи не се предвидени од страна на општината, туку тие се по природен пат створени како индустријски зони. Значи се размислува на тоа поле, се развива да се подобри брзата достапност, пак би рекле на стопанствениците со своите коментенти да можат да функционираат и се разбира да се развиваат и да вработуваат нови работници. Мариновски, сакат ли младите да останат да работат во Македонија, во конфекција, во фабрика, во Прилеп, да го градат својот живот во Прилеп, со оглед на тоа што вие се срекнувате со младите. Дел од младите се и бизнисмени, еве како и вие што сте. Да. Што велат при вашите средби? Бидејќи, јас сметам дека без млада популација нема напредок. И еве ќе ви прашам, која е просечната старост на фабриката вие што ја имате на конфекцијата? Кои се предлозите на советничката група и кандидатот за градоначалник на СДСМ за младите да останат тука, да сакаат да се вратат, да сакаат да се едуцираат надвор, но своите знаења да ги пренесат тука? Еве, нека биди во текстилната фабрика, да се едуцираат во Штип на универзитетот, па да се вратат тука или во Скопје и така натаму да ја видат. Имаме таков пример баш. Така, модни креатори и слично, па да не биди само лон систем работење тука, еве да креираат, да работат и да создаваат своји идеи. Има ли можност младите да го... Што велат овие млади луѓе, барем од бизнес заедницата? Еве, ќе почнем бидејќи нашиот сектор, текстилниот сектор, ќе почнем од тука. Ние сме исто членка на текстилниот кластер на Република Македонија и таму членуваме и таму веќе на подетално ги разгледуваме проблемите во дело на конфекциите и на текстилот воопшто, бидејќи конфекцијата е само еден дел од текстилот, текстилната индустрија. Конфекциите мораат да се развиваат во делот на класичен извоз. Конфекциите не можат да застануваат во она како што ние го знаеме стариот лон систем. Во таков лон систем младите не сакаат да работат. Тука нема како да кажем иновативност некоја. Тука само преработувате и враќате назад. Во моментов еве барем нашата компанија работи дојдени сме до степен да можеме да работиме полупроизвод и веќе приближуваме на кај целосно наш производ. Во соработка се разбира со нашите партнери. И таа е динамиката. Во такви правни субјекти, младите ќе сакаат да одат. Во секој случај, бидејќи трудоинтензивна гранка, платите во текстилот се ниски. Не се одвестуваат на барањата и потребите кои младите сакаат да ги имат. Работните позиции не се така слободни, не се така, како да кажем, креативни, флексибилни. За да адаптираат на карактерот на денешната младина. Мора да се почитува она што е... Карактерот на денешната младина е подруг. Тие сакаат да бидат послободни, тие сакаат да се изразат, да се искажат своето мислење, тие сакаат и својата креативност на свој начин да ја представат. Така да, тука ќе мораме да правиме одредени адаптирање и ние, и младите, и да гледаме да ги задржиме што повеќе тука. Истото се случува и со другите индустрии. Значи, секаде производствата каде што ќе ги адаптираат во делот на карактерот како младите се однесуваат, то тука ќе има иднина. Е, сега, младите претежно сакаат да работат со компјутери, сакаат да работат со роботика, со автоматика и доколку дозволат производството да дозволи да може се повеќе и повеќе да оди во таа насока, тогаш да. Во спротивно, младите не верувам дека нешто ќе ги задржи овде.
Баш би сакала да го слушнам мислењето што е најавено од страна на владата дека минималната плата ќе биде 18.000 денари нето платата. Дали тоа ќе се одрази врз стопанствениците, бидејќи секогаш се дискутира дека платите се ниски, но од друга страна стопанствениците се жалат на тоа дека поради и ковид системот, поради малиот пазар и слично, дека не можат таа плата да му истаќаат на работниците. Платата... Какви се вашите сознанија, размислувања? Сега хипотетично дискутираме. Оно што барем ние можеме да го видиме од медиумите, во текот на оваа кампања, премиерот Заев најави дека ќе има зголемување на минималната плата од сегашните 15.200 на стартни 18.000 денари од 1. јануари. Сметам дека таквите покачувања треба да одат премногу планирано, за да не дојди да се случи обратниот процес. Зошто? Затоа што барем ние, стопанствениците, сметаме дека наглото покачување на платата или такви административни мерки ќе носи стимулација на луѓето кои не се доволно продуктивни или не работат, како да кажем, не ја остваруваат собствената норма. Во тој начин, собствениците или менеджерите се притиснати да ја зголемат границата на толеранција. Во смисла на, ако некој вработен остварува норма, еве, ајде пак да зборуваме за конфекцијата, 75 или 80%, тогаш сите под 90% нема да можат да останат, бидејќи нема да заработуваат собствената плата. Не зборуваме за профит за правното лице. Така да сметам дека тие ние то не можеме, таа загуба ние не можеме да искомпензираме наеднаш со нашите партнери. Ние треба тоа да му го најавиме, треба да кажеме дека по 6 месеци ќе вршиме корекција на цените, дека мораме да правиме адаптирање на минималната плата и во таква ситуација, а продуктивноста кај нас, бидејќи во текстилот намалува, мислам се зголемува старосната граница на вработените, преческа ме прашавте, 50 и некоја година е кај нас старосната граница. Просечната старосна граница. И така да сметам дека таквите покачувања на минималната плата треба да бидат планирани, да бидат најавени, не вака во изборна кампања, туку да бидат пример, да речеме, со минимум 6 месеци предходно, за да можат сите да се адаптират на нештото. Бидејќи, вие ќе му дајте на еден човек, може би не по своја причина, може би од здравствени причини, може би сите знаеме дека младите се попродуктивни од постарите, некој со самата старост не може да ги достигне одредени норми. Сметам дека ќе можеме ние тоа да го направиме, да ги коригираме, да му објасниме на нашите партнери зошто ги зголемуваат цените, за да можеме да се адаптираме на нештото. Во секој случај, и ова што го слушаме дека ќе има ценовни шокови на цените и сите тие работи, платите мораат да растат и мораме да се адаптираме на тие растови. И сметам дека ќе се адаптирам. За крај ви бе прашала искрено и честно. Дали вие, како млад човек, би заминали од Прилеп? Дали би заминали од Македонија за подобри услови? Што е вашиот апел како млад човек, како млад бизнисмен? Еве, имате, се занимавате и со една и друга многу хумана работа, тоа сте дел од управниот одбор на Джудо Федерацијата на Македонија. Неодамна добивте и награда за тоа дека сте успешен млад бизнисмен. Како ја гледате вие вашата иднина во Прилеп? Јас во околу 6 до 7 години од мојот живот имам потрошено надвор од Прилеп и секогаш размислував да се вратам во Прилеп. Може би затоа што сум имал собствен бизнес или татко ми работел собствен бизнес и може би сум имал и кај да се вратам. Но сепак секогаш Прилеп ме тргал да останам овдека. Јас само иницијативно развивам собствен бизнес, така да ја работам ветеринарната клиника мимо тие работи и сметам дека младите можат овдека да се остварат. Се повеќе и повеќе гледаме дека се отварат онлайн работни места за млади деца кои работат со компјутери, кои работат со, како што кажавме, проектирање и такви работи. Дури и проектирањето веќе дигитално, нема повеќе со цртање со тие работи. Сметам дека се повеќе ќе можат да останат овдека.
ги уверувам дека животот во Прилеп би можел да биде подобар. Младите се потребни на градот, младите носат нови работи, младите носат иновации и градот сметам дека треба да следи барањата на младите за и побрзо да се менуваме. Во тој дел е, да речем, еве општинава или едната администрација планира да воведи електронски барања, се повеќе и повеќе да бидиме пристапни, да одговори, комуникација со градоначалникот во рокот 72 часа да има одговори, значи во рокот 3 дена. Такви работи иновативни ќе мора да се внесуваат, бидејќи тоа веќе насочна потреба. Јас ви благодарам со овој разговор. Ми беше чест и драго што ни бевте гостин во радиото што се гледа. Почитувани, тоа беше Николче Мариновски, кандидат за советник на советничката листа на СДСМ за Прилеп. Благодарам.